Од 9 до 13 мај во Скопје ќе се одржи третиот меѓународен конгрес на студентите по медицински науки. Се одржува под покровителство на вицепремиерот Џафери и со медиумска поддршка на Алсат Мој телевизија. Од 9 до 13 мај ќе се одржи третиот меѓународен конгрес на студентите за медицински науки. Со него се планира стимулирање и покачување на свеста и интересот на студентите за медицински науки и за важноста за истражувањето и научните проекти. Организаторите од Студентскиот парламент од ДУТ соопштија дека свеченото отварање ќе се одржи во Скопје, а потоа ќе продолжи во Струга и Тетово. Kongresi i tretë ndërkombëtar i studentëve për shkenca mjekësore. Третиот меѓународен конгрес на студентите по медицински науки, КИСКОМС 3 Македонија 2012, има за цел обединување на студентите од разни места кои студираат медицински науки. Единствена организација со меѓународен научен карактер за влијанието кај студентите по медицински науки со цел кај нив да се создаде работна навика за активности и научни истражувања. Претставникот на Организациискиот одбор од Косово рече дека заинтересираните нивните трудови може да ги достават до 10 мај. Të gjitha punimet shkencore që kanë marrë pjesë. Сите научни трудови кои учествуваат и кои како ментор или учесник имаат еден од членовите на научниот комитет, членовите на раководството или организациискиот одбор, нема да важат како конкурентни и како такви нема да бидат во трка за награда. За проценка на научните трудови, одговорноста ќе има научниот комитет. Конгресот се организира под покровителство на вицепремиерот Муса Џафери, ректорот на ДУТ Агрон Река, а медиумски е поддржан од Алсат М телевизија.